Денеска Основното училиште Малина Поп Иванова и Кочани го посетија учениците од збратименото Христо Ботев од Бугарија. На оваа денешна средба учениците преку дружба споделија убави моменти со кои во иднина успешно ќе ја продолжат меѓусебната соработка. Според директорот Ивица Цимбалјевиќ, ова е една најпозитивна посета со која се гради уште поголемо пријателство помеѓу двете училишта кои се збратимени веќе подолг временски период. Колегите од Основното училиште Христо Ботев, во една постојана соработка и комуникација со нив, изнајдоа начин и можност и време да го посетат нашето училиште. А во моментот тие се во училиштето, имаме после планирано една свечена вечера. Утрешниот ден ќе го искористиме да го прошетаат Кочани, пак да дојдеме во училиштето. Се надевам дека ние како училиште, како колектив ќе изнајдеме можности и време да ја возвратиме оваа посета, бидејќи оваа комуникација, да спомнеме дека Христо Ботев се наоѓа во држава која во моментот е во Европската Унија и фондовите кои можеме да ги искористиме од социјалните фондови на Европската Унија. И да спомнам дека заедничката апликација со Христо Ботев која ја направивме, конечната одлука на Социјалниот европски фонд каде што аплициравме ќе биде во февруар, се надеваме на позитивен резултат. Бугарите оваа посета ја искористија да го разгледаат училиштето, но и градот Кочани, за кој изразија големо воодушевување. Средбата ја збогати заедничкиот ручек на кој учениците меѓусебно си ги споделуваа искуствата, а и си разменија подароци. Нашите млади граѓани се надеваат дека многу скоро ќе им ја возвратат оваа средба и ќе бидат гости во училиштето Христо Ботев.